Три дена по тешката повреда на уличен дилер на Дивизија од Штип, тој сѐ уште е во животно критична состојба. Сместен е на Одделението за неврохирургија во Скопје, каде ургентно е пренесен откако беше пронајден на улицата Широк Дол во Штип во раните утрински часови. Од што дилерот ги добил тешките повреди на главата сѐ уште се истражува, а до овој момент полицијата е воздржана во однос на деталите и евентуалниот заклучок од истрагата. Во меѓувреме, јавноста шпекулира со причините за повредата, па една од најчесто споменуваните верзии е дека несреќниот 62-годишен Ј.К. е жртва на муштерии на кои им позајмил пари или на ограбувачи кои знаеле дека тој секогаш со себе има поголема сума на пари. Според истата верзија, од него била украдена поголема сума на дивизи, но не и денарите кои ги имал со себе, нешто кое досега само ја усложнува истрагата. Очевидци, случајни минувачи за ТВ Стар изјавија дека го виделе моментот непосредно по настанот. Јас сабајле слушна кучињето таму лаја и како да ми викаше човек: „Оф, оф, оф“, не беше у купатилото. И после околу 8:30 сато излезе да ом леб да купам. И гледам тука пред портата крв цело тоа. И човекот стое понадоле, пред него кесе и вака почна да оде за нас се. По ова Ј.К. е пренесен во болница и сите информации за случајот завршуваат со молк, зашто тој веќе неколку дена е во неконтактибилна состојба. Иако полицијата работи на случајот, веројатно се очекува подобрување на состојбата, пошто тој и ќе каже што всушност се случило.